Первоначално е едно битно прашање, од кога дојдовте вие на функцијата градски татко на Берово, во вашата програма беше ветено до крајот на 2020 година дека Берово ќе добие младински културен центар. Поточно, киносалата ќе биде пренаменена во објект кој што ќе биде за младите. До сега тоа не се случи, еве при крајот сме на 2020 година. Дали во буџетот за 2021 предвидувате средства конечно да се среди овој ова ваше ветување? Еден проект кој не е реализиран или кој има пролонгирање во неговата реализација е токму тој. Проблемот е што самата изработка на самата проектна документација имаше одредени проблеми, таа е веќе во фаза на завршување. Значи, мислам дека за кратко време ја добиле. Имавме аплицирано и имаше можност за задолжување преку МСИ за изградба на таа киносала, меѓутоа тоа проектната документација за ковид мерките доцен ше внезент изработка и не успеавме во процесот и постапката за апликација за задолжување да го вметеме тој проект. Се надам да го добиеме наш проектот, па потоа ќе разговараме пред дали ќе имаме можност пред некои од другите извори на финансирање да обетпелиме финансирање на киносалата, па поточно на Омајскиот културен центар. Битно е да добиеме проектна документација за колку чини и на тој начин со таа квалитетна проектна документација да аплицираме за нејзина изградба на киносалата во престојниот период.